Почитувани, обвинетиот Никола Груевски не е добре дојден во градот Херој. После 10 години криминал, корупција, казнување, рушење и уништување на цели судбини, Никола Груевски нема што да бара од прилепчани. Замислете денес, после сето тоа, Никола Груевски без срам и образ доаѓа на средба со прилепските стопанственици. Дали Никола со тебе го носиш извршителот Миле Јанакиевски? Прилепчани не го забораваат упадот во неговиот роден град. Не го забораваат ниту пиштењето и вриштењето на прилепските дуќанџии од нарачаните казни и инспекции. Добро ги паметат и заканите за рушење со хилти на шанкови и угостителски тераси. Власта на Никола Груевски бескрупулозно затвораше приватни фирми, угостителски објекти и кафетерии по список. Одмазнички делеше казни од илјадници евра за секоја прилепска фирма што не одработуваше за партиските интереси на ВМРО-ДПМНЕ.